Во Полнек е бербата на вишни во Струмичкиот регион. Квалитетот е добар, но производителите велат дека годинава немаат никаков ќар. Откупната цена е намалена за околу 12 денари за разлика од минатата година, кога изнесуваше 30 денари за килограм. Во моментов 18 денари по килограм е цената што им се нуди на одгледувачите на вишни, а како што велат, 15 денари им се потребни само за производство на истата количина, а 5 денари одат за берачите. Па труд се бар, без труд нема успех. Меѓутоа, ние трудо не го жалиме. Треба да се исплати економски, трудо се заборава. Ама како сега што е последно. Оствари, од 2000 година, па наваму, две години економски исплатува. Другото е на позитивна нула, може да кажу. Еве, таа година, цена на коштање до производство до сега, е 15-16 динара, а откупа е 18 динара. Без моите дневници, без да рачувам дневници. Митре вели дека годинава има најмалку 30 тони собствено производство на вишни во овоштарник од 2 хектари. Доколку наредната година цената се намали или остане иста, ќе биде приморан да ги откорне сите насади. Че не е исплатлива, ако им и до година биде на иста, јас мора да ги копам, што веќе има неколку производители што ги вадат. Едноставно не е исплатил. Јас работам за берачите и за трговците, и за аптеките. За мене останува 1-2 динара. За 2 динара не би требало да работам. Па ние ќе биеме задоволни на ламската цена, 28-30. Значи вишната испод 30, испод 35 динара не е доходовно. Значи може само размена на парата да правиме се да биде, што ќе ги вложиме да ги повратиме, значи. Да биде позитивна нула, ништо повеќе. Истото мислење го делат и организаторите на група. Велат дека 5 денари по килограм е неисплатлива цена за берачите. Ние оваа година работиме по 5 денари на кило. 5 денари на кило. За секој... Значи, а ние плаќаме на луѓето по 50 денара од гајба, јадење им даваме и превоз наш си плаќаме ние, за да ги донесеме луѓето да работат и ние да извадиме според нив едно парче лепа, ама оваа година нема ни за кикерики. Да. Тоа. Според вас, која би била реална? На реална цена, барем и за нас, ние предузимачите што сме, барем треба еден денар да остане за нас од кило, ако не повеќе, еден денар да остане, пошто не е работата само суга да бидеме, измикари да бидеме, а не може и на тој производител душата да му ја земаме. Во Ангелци голем број семејства екзистираат од оваа овошје. Изминативе години цената на вишните во овој крај достигнувала и до 40 денари за килограм.